Makedonski koreni. Makedonski koreni. Makedonski koreni. Gospode, vo 2000 godini samo nije Македонците искрено те повикавме и погледни како те пречекуваме. Раскарани заради македонската вистина. Господе, испрати гласник, испрати ни го нашиот цар, за да им ја каже вистината на оние наши браќа и сестри, чеда твои неопулени. Отвори им ги очите и наполни им ги со љубов, за да ја видат вечната вистина за Македонија. Чистата вистина која и во светото писмо е запишана, и од која сиот свет и неверниците се плашат. Јас, Александар Трети Македонски, 2300 години чекав да се разбудите и да ја видите вистината. Чиста, неменлива. Ете дојдов и ја доведов вистината, за да видите кои сте, од каде сте и зошто сте македонци. Потомци мои, за вистината очи се потребни и затоа еве ви очи од беласица, очи од оние кои ослепени патот си го најдоа за вие, да ја осознаете вистината, бидејќи навреда за животот е живот заспан да се живее. Ете, дома сум. За вистина на цел свет предочи, дома сум. Во Македонија, каде светото писмо за прв пат се отвори и вистината бел ден виде. На апостолот Павле, на соне му се појавив. И кај нас го повикав, кај оние кои ја љубат вистината. Затоа на коринтијаните им рече: љубете го Бога колку што го љубат македонците. Само одродените неа не ја љубат, бегаат од неа, се срамат, и само нечестивите тугинци грабаат по неа, ја пустошат, се плашат од големината на македонската вистина, што јас за вас ја сочував. Со мене е и копнежот за вечноста, копнежот за вечната вистина која осамнува во Македонија, каде цел свет на поклонение ќе дојде. Дојде времето македонско и затоа да си простиме, да се прегрнеме и обединети да извикаме: Македонио, те сакаме, татковино. Македонски корени. Поддржано од Македон Бетон. Oh,
Македонски корени на Радио Роса, 98,1 FM стерео. Почитувани слушатели, добре дојдовте во уште едно редовно издание на оваа емисија посветена на македонската историја, на македонскиот фолклор, на македонскиот идентитет, на сите македонски национални белези и атрибути, на сите оние појави кои што низ минатото и сегашноста го воздигнувале и го паѓале македонецот, за сите оние работи кои што го доведувале на пиедесталот или пак го треснувале на дното. Многу гости поминаа низ оваа емисија, секој од свој агол, секој во својата општествена област во која што живее и работи и професионално ја тера својата кариера, личности кои што оставиле голем печат зад себе во рамките на своето работење. И оваа емисија ја посветуваме токму на сите овие национални белези за кои што предмалку зборував, за се тоа што македонецот упорно сака да му го покаже на светот како релевантно, автентично и уникатно, а некои околу нас се обидуваат сето тоа да го демистифицираат, сето тоа да го не признаат, да ги доведат во заблуда сите оние историски факти и аргументи кои што полекано сигурно се отвараат низ архивите и кај нас и во регионот и во светот. Македонската историја честопати била искривоколчена, сквернавена, газена, ставана под тепих. Последниве 25 години, колку што постои Македонија како самостојна и независна држава, македонските историчари одново ги отвораат архивите и сето она што победниците низ балканските војни го пишуваа и Агнасеа Македонија, денес излегува на виделина како една поинаква историја која на светот задолжително мора да му се прикаже. Почитувани слушатели, чест и задоволство ми е да го представам нашиот денешен соговорник во рамките на емисијата Македонски корени, истакнат универзитетски професор, доктор по филозофски науки и писател. И она што е можеби најважно, борец за историската вистина на македонскиот народ, на македонците, па и на другите малцинства низ Балканот. Добре дојде за Стефан Влахов Мицов. Благодарам на поканата, добро ве најдов. Навистина, кога ќе се прочитаат сите оние интервјуа со вас по медиумите, кога ќе се проследат сите оние емисии кои што изминативе години наназад, се обидувавте да ја пренесете вашето согледување за македонските вистини на изминатото, доаѓаме до еден заклучок дека сте непоколеблив борец за човекови права, за основните фундаментални права во која секоја нормални демократска држава во светот треба да ги почитува согласно повелбата на Обединетите нации. Неуморно работите за правата на македонците низ Балканот и едноставно да се покаже вистината на еден поинаков начин кој што можеби нема да им се допадне на нашите соседи, но таа како вистина треба да излезе на виделина. Се чувствувате ли како борец за македонството? Не, видите, сега такви зборови, борец, тоа некако внатрешно не ми одговарат. Јас навистина, како што кажахте, се чувствувам обврска. Уште, значи, кога бев млад, се чувствувам обврска да барам вистината. Каква и да е таа. И кога мислам дека сум стигнал до вистината, е тогаш веќе, значи, нема попуштане. Тогаш со сите можни начини, средства, тоа сум се борел за вистината. Така што јас не се чувствам како борец, току се чувствам како секој обичен човек кој сака да го зачува своето достоинство, а достоинството може да се зачува тогаш кога ти си автентичен, кога ти си, значи, вистински во смисла таква, значи, тоа што го мислиш, тоа го велиш и тоа го и пишуваш. Така што просто јас сум еден од псите тие луѓе кои барат вистината и сакат таа да стигне до се поголема, поширока јавност. Имате објавено доста книги кои што се од повеќе обштествени области, литературни критики, филозофија на историјата, социјална психологија, политикологија.
Интересно е што сите овие книги се објавени на повеќе светски јазици, покрај на македонски се излезени на германски, руски, полски, фински, турски, арапски, италијански јазик. Преку овие книги се спознава на некој начин, како што велите, и вистинската вистина за состојбите и со Македонија и со македонскиот народ. Цените ли дека преку овие книги може светот да спозна една поинаква вистина, која што досега нашите соседи се обидувале да не прикажат на еден поинаков начин? Е, тоа е големиот проблем. Тоа е големиот проблем дека, значи, повеќе и не само македонските соседи, туку и голем дел од големите сили, значи, по разни причини, но со иста цел, са сакали да уништат македонското име, македонскиот идентитет, значи да ги нема македонците. Е, и во таа смисла, тие многу добро знаат и во историските архиви, дека македонците постојат уште од антиката до денес. Но тие са сакали со сите можни средства да, значи, да направат така македонското име да биде сбришено, а сега, како и во современите состојби, денес сакат па така, значи, врз нас да прават таков геноцид. Значи, ние сами да прифатиме да се избришеме прекуменување на име, прекуменување на идентитет. И тоа е, значи, тоа е проблемот и нашиот проблем, дека, значи, ние ги имаме сите аргументи, сите историски податоци, сите сведоќства кои зборат за еден македонски континуитет во рамките на близо 3 милениума. Но, значи, недоволно промовирани, недоволно афирмирани во светот. Така што тоа е дало можност на душегрижниците на Македонија да прават така, да пропагират, да негират македонскиот идентитет и македонскиот народ и сега и македонската нација. Е тоа наша обврска, значи, ние да вратим работите во тие, значи, првобитни состојби, кога, значи, и во минатото, во далечното минато, се е знаело кои са македонците, каков е нивниот придонес во светската историја. Сето тоа се е знаело, но сега, зборам од тоа, од 19 век наваму, се обидуват, нали, тоа да го избришат. Доаѓате од Бугарија, каде што гласно и јасно ги искажувавте вашите ставови по однос на македонското прашање, и нечесто бевте доволно разбран, едноставно и познати ставот на бугарската држава низ децениите наназад, каков е односот кон македонците како народ, каков е односот кон македонското малцинство во Пиринска Македонија. Колку е тешко да се биде македонец во минатиот век, колку е тешко да се биде македонец денес. Има ли поместување од мртвата точка? За жал, поместување нема. Е, тоа е како сега се сеќавам на некои зборови на колегата Стојко Стојков, кој е и председател на нашата македонска организација во Бугарија, Омо Илинден Пирин, кој вели така: ако беше пред, значи, ако живеехме пред 60 години, нас ке ни, не само ке ни тепа, туку ке ни убива. Пред 50 години ке ни става во логори. Пред 40 години, значи, други таму тортури и так. Е, сега, значи, нас, збори моментално, нали, во сегашните состојби, нас не ни убиват, значи, не ни тепат, барем отворено, открито, така, туку, значи, ни терат од работа, не ни дават можност за собирање и така. Така што во тој смисъл може да се збори за некакво поместување, како верите вие. Но шовинизмот, да, шовинизмот и асимилацијата се искажува во еден софистициран облик. Точно така. Што го споменувате сега. Точно така. Значи, шовинизмот, да, видите, шовинизмот е присутен. Присутен, а независно
значи от обществените состойби во Бугарија. Шовинизмот е из и тогаш по, значи, по царска Бугарија и во социалистичка Бугарија и сега во наводно демократска Бугарија. Шовинизмот е ист, значи пошо, а пропагандата е иста, учебниците се исти, така што ништо во тој дел не се менува. Но тука има и нешто друго, нали, кој го, значи, кој разоткрива, разоткрива бугарските комплекси. Истовремено можем да направим споредба и со грчките комплекси. Шо велат грците? Грците велат така. Македонија е, значи, македонската античка историја е најдобар дел од грчката историја. Бугарите велат така. А македонската историја, значи, во времето на природбата, е и самата Македонија е најдобар, значи, дел и македонците од бугарската историја. Кога, значи, едните и грци и бугари прифакат дека македонците са најдобар дел, значи, од нивната историја, од нивните истории, сега ние може да се запрашаме, добро, сега без македонците што ќе има од грците, што ќе има од бугарите? Така што тие сами се разоткриваат, да, така се разоткриваат, така. Ќе цитирам една ваша изјава, ваш став по однос на бугарската интерпретација на историјата, ќе речете дека ја сметате за сува статика, подчината на класно, партиски, националистички, односно идеолошки постулати. И тоа е тековно, со векови, векови наназад. Се менуваат денес генерациите, доаѓаат млади генерации, веќе сме навлезени убаво во 21. век, Бугарија веќе повеќе од 10 години е членка и на Европската Унија, и на НАТО, каде што задолжително треба да имплементира стандарди, европски вредности и критериуми, нешто што на некој начин, доколку не се спроведе, не може да биде дел од европското семејство на народите. Но и покрај тоа што Бугарија не ги спроведе целосно мерките за почитување на националните малцинства, вклучувајќи го и македонското, таа со политичка одлука стана дел од Европската Унија и од Евроатлантската Алијанса. Упорно ги игнорира одлуките на Судот за човекови права во Страсбур, кој континуирано донесува одлуки во корист на македонците во Бугарија и пред се партијата ОМО и Линден Пирин, но официјална Софија секогаш е глува за европските препораки, е глува за сето она што значи негативна критика за незиното действување. Каде лежи тука проблемот? Во слабата европска бирократија да ги спроведе одлуките на начин како што треба, или може би во недоволната, под наводи кажано, агресивност на македонците да се изборат за своите права? Сега видите, тоа е навистина проблем, но тоа е проблема пред се станува збор за двојствени стандарти на Европската Унија. Сега, навистина, Судот за човекови права утлучува, нали, значи, суди Бугарија, так. Но станува збор за тоа дека тие не сакат, не сакат навистина да спроведат тоа што официјално са европски вредности, брането на човековите права. И тоа, видите, тоа не е чудно. Тоа не е чудно кога знаеме дека во Европа и сега во моментално во Европа какви ставови имат. Значи, присуството е во тоа, во Еврособранието, тие на радикални, на ксенофобски, на антисемитски и секакви други такви групации. Така што практично, еве во тоа од 29 земји во Европската Унија, во 14 од нив има јаки фашистички движења моментално. Представници на тие движења има во Европската Унија. Е тогаш, што станува збор за европски вредности? Јас секогаш сум прашал, кога некој збори европски вредности, кажете ми моментално сега една, барем една од тие европски вредности. Така што тоа е едно прашање.
Друго е, значи, нашите македонци и во Бугарија, а истовремено и значи на другите балкански, во другите балкански земји, и во Грција, и во Албанија, тие навистина се борат за своите права. Но тие за жал. За жал, јас сум сведок за Бугарија, ама и не само за Бугарија, пошо комуницирам со представниците на нашето малцинство и во Албанија, и во Грција. Така сум сведок дека тие немат подкрепа. Не бих сакал да кажам, нема доволно подкреп, туку дефинитивно ќе кажам, нема подкреп од страна на нашата, на матичната држава. Така што до тоа е стигнало, дека значи, нашиот вестник во Пиринска Македонија, Народна воля, за да излегува, тоа излегува со подкрепата на нашата диаспор, на нашата емиграција во Канада, а не со некоја друга, нали, подкрепа. Тие немат да дури морална подкрепа. Е, сега знаете, во таква состојба, кога ти немаш подкрепа од страна на матичната држава, колку упорен мора да бидеш, колку цврст во своите ставови, значи, за да одбраниш во себе македонството и да го промовираш, уште повеќе дека, значи, нашите представници, тие секогаш кога демонстрират македонска самосвест, тие са отпуштени од работа, тие имат, значи, врзнив, имат тортури. Така што тоа не е, значи, едно е да бидеме, ја за тоа секогаш викам, едно е да бидеме тука, нали, во свободна држава, во Република Македонија, и да имаме свој ставове. Друго е да бидеш надвор, и да бидеш надвор во соседството. Не станува надвор да бидеш, примерно, во Австралија, во САД, во Канада и така. Нали, во тоа. Тоа е проблем. И затоа секогаш сум велел дека, значи, нашите македонци, кои са во соседството, тие, значи, са во голем дел, големи македонци од сите нас тук, пошто тие секојдневно се соочуваат со проблеми, со тортури, и тие мора да докажуваат на својата македонска самосвест секојдневно. Лесно ни е на нас, нали, кои сега да седиме тука, разговараме и тоа, а друго е кога мора да браниш, и да браниш со по цена на својата екзистенција. По цена да не можеш да, значи, да не бидеш вработен, да бидеш гладен, а имаш фамилија, примерно. Е, тоа е големиот проблем, кој не можем тука ние доволно да го сватиме. Кога го зборувате ова, се подсетувам на трагичната завршница на животот на Крсте Петков Мисирков, еден од основоположниците и на македонскиот јазик, и на македонската култура, писменост во најпозитивна смисла на зборот, кога е доведен во ситуација од страна на бугарските власти да се откаже од собственото капитално дело за македонските работи, да потпише дека се откажува од сите ставови изречени на сметка на постоењето на македонските национални атрибути, јазик, писменост, идентитет, нација и така натаму, доколку сака да добие основна екзистенција, односно пари да преживее, да не остане гладен, да не умре од глад, буквално речено. Таквите методи се пресликуваат и денес, како што слушам од вашите искажувања, на еден помодерен облик, каде што нема да дојдат до израз сите тие груби шовинистички методи со кои што се служеле нашите соседи во минатото. А она што сакав да ве прашам, споменавте дека има недоволна ангажираност на матичната земја да ги помогне македонците во соседството. Во текот на 90-тите години своевремено имаше и притисоци од страна на меѓународната заедница, па кога и се пишуваше уставот и така натаму, да на некој начин Македонија одстапи од поддршката на македонците во Пиринска и Егејска Македонија, со изговор дека не треба да се меша во внатрешните работи на суверени земји како што се Бугарија, односно Грција. Тоа чинам нешто и се стави на хартија дека Македонија го губи правото да интервенира за македонското малцинство во овие наши соседни земји.
Da li je тоа погрешна политика или пак слабоста која што во тој период ја имаше Македонија, си го направи своето да беше принудена на едни такви мерки? На вистина тоа е, за мене, тоа е погрешна политика. Значи, то даже ако збориме, погрешна политика е многу мек збор. Тука, ако гледаме соменувањето на уставот, соменувањето на државните символи, со привремената декларација со Грција, декларацијата со Бугарија од 99-та година, да не зборам веќе да налит за 2001 година, то се е директно национално предавство. Така што, значи, тука нема дилема. Но има нешто друго. Кога се менува уставот, значи член 49, за кој имате вид, нали, за тоа дека Македонија нема да се меша во внатрешната политика, значи на соседските земји. Тамо, ако сте обратили внимание, во уставот е зачуван истовремено и членот дека Македонија ќе поддржува своите малцинства во соседските земји. Истовремено е додаден амандман, нали, веќе преточен во уставот, а каде се вели дека Македонија нема да, значи, да се меша во внатрешни работи. Едното и другото е контраверсно, така е. Но едното и другото постојат и сега, во уставот, ако отворите тоа, значи, јас секогаш сум велел дека, значи, кога соседските земји и конкретно, примерно, Бугарија, кога не почитуват правата, значи не почитуват обврските, кои сами тие са зели, значи со мегународните декларации за правата на човекот, пошто Бугарија е подписник, так, нали, на тоа. Е, так, тогаш ние сме во право да кажеме, добро, вие, значи, не прекршувате правата, тоа законите, кои и од наредбите, кои вие самите сте ги подпишали. Тогаш ние сме во право да активираме тој член од уставот кој постои. Нали? Пошто таму има два контраверзни, но ние може да активираме другиот. Така, и директно да направи, нали, значи, подкрепа за нашето малцинство. Така што тука станува збор. Де за тоа, значи, за недоволно црстав. И не става на збор само за македонското малцинство. Значи, и вопшо за македонската диаспора. Па вие знаете, нали, сега и тие препокувања за тоа дали диаспората ке, да има право да гласа и да не гласа. И аз, значи, уште од повеќе од 10 години во нашите медиуми македонски сум пишува отворено, и така и го и мислам, дека не само шо македонската диаспора мора да има, значи македонската диаспора во светот мора да има свои представници во собранието, не тројца, туку многу повеќе, но истовремено да има и свои министри. Зашо тоа? Пошто тие кои са надвор, и ако збориме за македонците и во Канада, во Сатија, во Австралија, тие са повеќе македонци, јас познавам многу од нив, нали, се среќавам со нив, нали, знам дека тие са повеќе македонци, македонци не на зборови, македонци не вербално со такви зборови, македонци на дело, кои можат да спроведат отлуки, значи, кои да ветат и да го исполнат. Е, затоа е потребно, значи, тие да бидат вклучени. Уште повеќе, видите, тоа е смешно. Се знае, тоа и гувернерот го каза. Секој година македонската диаспора, значи, праќа во Македонија, тоа е некаде околу 1 милиард и 500 или 1 милиард и 600 милиона евра. Така. Истовремено, од сите, значи, секоја година, просечно, странските инвестиции са некаде мега 230-250 милиона, еднаш имаше 280, така. Значи, видите колку странските инвестиции, директни странски инвестиции, колку праќа диаспората.
некои вика добро, ама тие ги праќат на своите родствени и така. Добро, ама тоа тие пари остануваат тука. Тие пари остануваат тука. И што значи нивните родствени? Па тоа се македонски граѓани. Еве, значи што излегува? Дека диаспората, значи е најголем дава, инвеститор во Македонија. Па точно па таа ти има, значи 20%, 20% значи од тоа, значи во Македонија, од брутниот, од тоа, значи продукт, нали, кое, тоа е од македонската диаспора, а ние водиме спорове дали имат право да гласат. Видите колку нелогично, колку, значи, како да кажам, па тоа ни е опор, тоа ни е и економска опора, тоа ни е и морална опора, тоа ни е и политичка опора. Друго е прашањето дека ние не ги користиме доволно, пошто ние тие пратеници, еве, сега, обратете внимание, тие кои са пратеници во собрањето, нали, се кажа дека за цел мандат не се јавили еднаш на трибина. Значи, ние мора да бараме такви представници на диаспората, кои да имат авторитет, авторитети во своите земји, и кои да дојдат тука и да барат, значи, да барат по-јака комуникација, економски услови, инвестиции и така. Тие, значи, да доаѓат тука, значи, како представници, и не само на тоа, но и како мос мего владите во државите кои живеат, и нашата влада. Тоа е улогата. Јасно, ама ние користиме. Јасно е дека македонците ширум светот, да, без оглед дали се во Австралија, Канада, да, Западна Европа, да, или Америка, покрај тоа што еве ги спомнав, на економските врстки кои што ги има соматичната земја, истовремено спроведуваат и акции кои значат издигнување на правото на самобитност на македонскиот народ, притисок со разноразни дописи, писма, одржување на трибини, па и протести до матичните земји за признавање на Република Македонија под уставното име, на македонскиот јазик, на македонската нација, идентитет и сите национални белези. Колку македонската диаспора, која своевремено низ различни историски периоди и недоволно била организирана, недоволно била на некој начин поврзана, делумно била и раслоена, поделена на фракции и така натаму, може да помогне во издигнувањето на човековите права на македонците, не само кај нив, туку и овде, во, па би рекол, помалку и спорните региони, пред се Бугарија и Грција, односно Пиринска и Егејска Македонија, кои реално гледано се уште се болното ткиво на негирање на македонството воопшто. Па обратете внимание, значи, македонската диаспора во светот и обединената македонска диаспора, нали, таму која е во Канада, во САД и таа во Австралија, па тие кога беа, значи, е за укинувањето на македонските општини во Албанија минатата година, па тие, значи, дигнаа глас, направија протести, и тоа беше, значи, тоа беше многу помокна акција отколку ние тука направивме, нали, тоа е. Така што тие навистина имат голема улога, голема улога имат во тоа. Па и еден друг факт, станува збор за македонскиот континуитет, како кажах, още од времето на антиката до денес. Добро, сега ние тук, значи, во матичната земја, значи, тоа го, значи, така пишуваме, нали, отлучуваме од пред некаде 10 години. А се знае дека, еве, во кога Македонија е примена во Обединетите нации во 1993 година под референц, а не под уставното име. Тогаш самиот во мемуарите си, тогашен председател Киро Глигоров, вели дека, значи, на излегуване од салата го сретнали млади македонци од Австралија и му кажали: вие зборихте на трибина, ама ништо не кажахте. Па како не кажах? Па не кажахте дека нашето минато е од времето на Александар Македонски, па шо вика, ние ако се откажем од минато, какви македонци сме? И тој, тогаш председател на Македонија, почна да ги убедува: ама чекайте сега, ама ние, нали, тука сме словени пред се и тоа. Е, видите сега кој е диаспората, како е по-зрела и како е по-свесна уште 93-та, а тие пред тоа, знаеме дека имат акции во 70-те, во 80-те години и тоа. И тоа шо кај нас таса тука во, значи, во 21 век, нали, 2006, 7, 8 година, кај нив тоа беше созрено многу порано. Еве ви улогата и, значи, и историска, и морална, и политичка на диаспорта.
Следува блок од реклами на Радио Роса, ќе го продолжиме нашиот разговор со уште интересни прашања во вториот дел од емисијата. Почитувани слушатели, ја следите емисијата Македонски корени, наш денешен гостин е истакнатиот македонски борец за човековите права на македонците, ако не сака да го нарекуваме дека е борец, меѓутоа тоа е навистина така, Стефан Влахов Мицов. По блокот реклами се враќаме во студиото со вториот дел од разговорот. Македонски корени. Поддржано од Македон Бетон. Повторно сме во студиото на Радио Роса. Почитувани слушатели, ја следите емисијата Македонски корени и нашиот разговор со денешниот гостин Стефан Влахов Мицов. Универзитетски професор, доктор на филозофски науки, има објавено повеќе од 20 книги од областта на филозофијата, историјата, книжевната критика. Еве би ги споменале книгите кои се објавени на македонски јазик: Филозофскиот клуч за македонскиот идентитет, потоа Вируси за поматени мозоци, Хероите и потомците, Македонската еманципација на Балканот, Филозофија на балканскиот пекол, Држава како се гради и брани и многу други. Инаку да напоменеме дека нашиот денешен гостин Стефан Влахов Мицов е вклучен во монографијата за водечки личности во 2000-та година, која ја објавува Американскиот биографски институт, и во монографијата 2000 исклучителни личности за 2000-та година, која ја објавува Меѓународниот биографски центар од Кембридж, Велика Британија. Во 2007 година е прогласен и за почесен член на Друштвото на писателите на Македонија. Господине Влахов Мицов, во ноември оваа година ја промовиравте книгата «Балканска психологија, државници и марионети», која е во издание на Матица Македонска од Скопје. Бидејќи ова е нешто свежо, така да се каже, на што се фокусирате во ова ваше дело? Па јас во таа книга се обидувам навистина значи да дадам доколку можам свој придонес во психологијата, балканската психологија. Тука, знаете, моментално на Балканот постојат 11 држави. 12 држави, 11 држави е на марионета, нали, Косово, нали, така е. И тоа сите тие балкански народи имат своја психа. Мене ме интересираше психата, нали, како на Балканот и посебно на разните балкански народи од антиката до денес. Пошо сега, значи, како ќе се одвиват историските настани, како ќе се одвива политиката во една или друга земја и како цело на Балканот, зависи, знаете, нали, тоа е од, значи, од психа на еден народ. И тоа сега јас така викам, не сакам да, значи, пофалби да си правам, и викам, значи, може тоа дело да биде, значи, најлошото од сите дела, ама сега, за сега на целиот Балкан е прво. Пошо, видите, сега тоа е интересно. Интересно, бугарите имат много, значи, книги за балканската психа. Романците, сърбите, гърците, турците и сите останати балкански народи. Но до сега нема таков обид, значи, за споредба на психата мего народите кои живеат на Балканот. И не само за да се правите споредба на таа психика, мора да одговорите на прашањето, а зошто е таква, а како се менува, под какви околности, какви влијанија, какви притисоци, и значи и посебно мегонародите, балканските народи, и како цело, нали, самата балканска психика, пошо тие се различни народи, но ние во еден момент може да збориме за балканска психика, која се, значи, се изјавува преку действија, и тоа ги гледаме. Значи, и
веќе од 19 век, времето на создавањето на нациите, како таа психика, како се создават балканските нации, како се создават нови балкански митови, каква е улогата, значи во некои моменти пресудна улога на Западна Европа, нали, со тоа влијање на национализмот од таму, пошто национализмот доаѓа од таму, е и сега зашо на крај да мора да се одговориме на прашањето зашо ние тук и посебно како одделни народи, држави и како цел Балканот, зашо така се држи во однос на Европа, во однос на Европската унија и така натаму. Е, сега тоа е интересното прашање. Ние ако не одиме од корените до сега, ние не можем навистина да се одговориме точно на тоа прашање. А тоа прашање е многу битно, пошто знаете сега, значи тоа влијање, тие стремежи од страна на Европа. Секогаш кон Балканот, барем во последниве 2-3 столетии. Значи, Балканот да биде како нејзин заден двор. Периферен дел? Да, е така. Или слепо црво, да, точно така да биде. Па еве сега, 91 година, веќе беше, нали, уништена симната, значи симнат Берлинскиот зид, ама тогаш Ноам Чомски, што кажа? Кажа дека Европа ќе се обида преко наводно обединување, таа да направи тоа, значи да воспостави поранешната врска со Балканот како нејзина економска колонија, како пред Втората светска војна. Така што тука, значи, ние не сме мали деца. Не можеме да се залажуваме дека и со тоа, значи со тие зборови за Обединета Европа и така натаму, дали, значи Европа што сакаше од Балканот и таа што сакаше, тоа во голем дел го направи, пошо, значи, ако сакаше обединување економско, ќе ставеше кај себе тие земји кои беа најразвините економски земји. Тогаш зашо сега одвај се прими една Хрватска? Ако сакаше политичко, тогаш ќе беше друго, нали? Ако сакаше, значи, правно, законско и така, тогаш мораше да прими прво Словенија и Македонија по отлуката на, значи, на Бадентеровата комисија. Значи, еве видите, станува збор за економски, за политички, за геостратешки калкулации. А од друга страна, значи, тоа е улогата на Европа. Од друга страна, па гледате како балканските земји, како се додворуват на Европската унија, па влезени во Европската или не влезени, како е тоа. Е, сега, за се тоа има обяснуване, а тоа обяснуване е во нивниот историски развој, во нивната психа. Ете, тоа мене ме интересира. Колку велат дека балканските народи се различни меѓу себе, говорат и различни јазици, војувале меѓусебно, сепак балканскиот менталитет, велат и инает, е именителот за сите нив заеднички. Е, така е. Ама видите сега, и тоа е, значи, инает, ама тој инет кај се пројавува. Тој инет се пројавува мегу нашите земји, мегу балканските земји, во однос на останатиот дел на Европа, во однос на големите сили. Тој инет го нема. За жал, ние помегу себе, нали така, да, тоа го има. Како рецидив од минатото. Да, како рецидив од минатото. И сега има едно друго, нали, кое ми е интересно и за кое сега во последно време пишувам. Сега видите, и кога станува збор за Македонија? Сега, знаете, познато е тврдењето на Черчил, дека Балканот произведува повеќе историја од колку мора да проголта. Само што јас додавам дека таа историја произведена не е вистинска, тоа та е вербална историја. И сега, ајде да се вратиме, нали, кон Македонија. Од усамостојувањето до денес, за 24 години, колку историја сме произвели ние? Сме произвели историја која може да се собере на даже помалку од две страници. Тоа е произведената историја.
За жал, тоа е историја, значи ти оди од самостојување, ние одем во правец кон протекторат, за жал. Така, добро, а од друга страна, значи, колку, значи, образувањето на тие две страни, значи, тука, па партиски, па етнички, па други, нали, препокување, обяснување и така и така, тоа са на десетки хиляди страни, значи, десетки хиляди страни, сака да објасна тие две страни. Тие две страни са обективна реалност, а другите тоа са субективни. Значи, е, тие во некој смисла, нали, сака да минуват тие две страни. Е, тоа е, значи, реална история, вистинска история, и другата, значи, история фантазна или история на желбите. На неостварените, фиктивна история. Е, виртуелна история. Е, гледайте сега. Ете, тоа е да се произведува история. Значи, ние практично сме произвели две страни, а десетки хиляди страни објаснува тие две страни. Е, тоа е проблем. Би се навратил на уште едно ваше интересно дело, публикација. Станува збор за книгата «Филозофија на Балканскиот пекол». При самата промоција минатата година, македонскиот историчар Тодор Чепреганов, како еден од промоторите на оваа книга, ќе рече дека таква досега се нема појавена на македонското научно поле. Па ќе го цитирам, вели вака: «Влахов прави мостови преку одделни историски епохи со посебен осврт на епохите во македонската историја. Се впушта во дебати со историјата на народите на Балканот. Настојува да ги демистифицира и декомпонира досегашните митови на Балканот и ги става под критика досегашните ставови во историјата». Некои ќе речат дека ова е обид за ревизија, некаков ревизионизам, искривување на некои веќе познати историски факти што се напишани во централите во Белград, Атина, Софија, Лондон, Москва и така натаму. Меѓутоа, е еден вистински, професионален и научен крик своевремено употребуваше познатиот македонски адвокат Јагнула Куновска: да престанеме, да молчиме, да направиме бунт против молкот. Па, колку од овие ваши дела наоѓаат на критика или воопшто не ги тангираат во соседните земји, пред се во Бугарија, кога пишувате на вакви теми? Видите сега. Значи, има две, значи, има две можности кога сакате да негирате едно дело. Едната можност, тоа е, значи, ако делото е слабо, тогаш, нали, ќе го критикувате, значи... Подценувате? Не, ќе го критикувате, нали, ќе изнесете, нали, така и така. Сега, тоа е проблем дека за моите, за моите книги. Сега, тоа е, значи, не може да кажат. Не може да кажат дека тоа е, значи, тоа е фалшливо. Тоа не е вистина. Значи, пошо тие са факти, тие са факти и намерно факти, кои са, значи, кои са присутни и кои са познати во случајот и на бугарската, и на грчката јавност и историчари. Значи, намерно, пошо има и други факти. Ама јас користам тоа, пошо тие не може да кажат тоа не е вистина, пошо тоа е објавено во нивните научни трудове, во нивните архиви. Точно. Нали, објавено? Так. Е, сега, значи, тоа е, друго е да кажат, еве како имаше примерно, дека сум, тоа, значи, сум гледал некои работи, значи, такви, во историјата, кај има, навистина, такви промашувања од страна на тоа, ама јас сум се ловил баш за тие, нали, промашувања, и така, и тоа е едното, нали, дека, што не може да те одбијат. Другото е да, значи, да те негират, да молчат. Нали, во тоа. Сега тоа е попаметно за тоа кој сака да негира. Тоа е попаметно, но не е ептен паметно. Сега тоа е интересно кај мене, пошто пријатели са ми кажали, нали, и тоа јас сами, независно дека, нали, во време патувам до Софија, но не сум гледал, тоа са ми кажали дека, значи, книгите моите, кои излегуват тука во Република Македонија, значи, во Народната библиотека, во Софија, ги земат, ги купуват. Ако ти е не вреда, зашо ги купуват? Добро, тоа е во прашање. Второ, кога ги побараш, значи тие се наоѓат тамота. Кога ги побараш, не ти ги дават, пошо тоа е ли са, значи, некаде да земени, или са, не знам шо е тоа. Е, так, добро. Е, сега веќе, тука од скоро,
Веде дека, значи, некои от тие книги веќе и може да ги дадат. Нали? Може да ги дадат, ама тоа е пред се ако ги побарат наши македонци. Нали? Значи македонци или македонски студенти или така и така. Но оно што е дефинитивно, да, значи не се забраните. Да, не се забраните, да. Е така. Но со одредена доза на вето. Добро сега, нали? Во ред. Е, тоа вопшо не ми е, како да кажам така, малку вулгарно. Тоа вопшо не ми е гајле. По шо книгите моите, фала Богу, значи тие не са присутни, уште повеќе јас не сум ги отнесал ни во Бугарија, ни во Грција. Тие самите се ги зели. Така, значи, ама тие са и на многу други места. Значи, така, шо да не броем, нали, пробива во светот, нали, во тоа, да, така, шо тие са уште, видите, уште кога бех во Софијскиот универзитет, от тоа, книгите моите, значи, ги бара и во Германија, ги бара и во САД, нали, и во тоа, ги бара и во Кембридж, и тоа, даже, тогашни директор на библиотеката, на универзитетската библиотека, во тоа, Свети Климент Охридски, ми викаше, Стефан, нали, значи, ние имаме корис от твоите книги, зашо преко тие книги, кои ги пракеме, значи, ние добиваме речници, енциклопедии, и така, и така. Така, шо, практично, видите, тоа е, значи, ако има нешто вредно, може да е, нали, малко и тоа е тоа. Ама има луѓе, сега веќе не е како во минатото, не е како, примерно, пред 50, пред 100 години. Сега нешто кое го објавиш, независно дали во книг, дали преку интернет, во околумна или некој друг, сега стигнува насекаде по светот. И не може, не може да се скрие. Така што може малку, нали, така, нали, да се обид за премалчување, нешто друго, нали, во тоа, ама во еден момент излегува и не можеш како ќе тоа. Ајде сега како ќе скриеш информации и тоа. Вела дека се она што е забрането е поинтересно да се пронајде, да се прочита и да се види зошто е тоа забрането. Едноставно на таков начин сакајќи да направат негативна пропаганда на таквите дела, прават една реклама која што предизвикот кај човекот, кај читателот, гледачот е уште поголема и поттикот да види зашто станува збор. Би сакал сега малку да проговориме околу вашите активности во Македонскиот манифест, каде членува група интелектуалци од различни обштествени области. И би рекол дека тоа е една група на интелектуалци која што редко така храбро ги изнесува своите ставови, пишувања, гледишта по однос на постоењето на Македонија како држава и на македонскиот народ. Често пати овие соопштенија и писма не се наменети само за македонската јавност да бидат чуени, прочитани и слушнати од страна на медиумите, туку точно ги адресирате институциите во Европа и во светот, со лично обраќање до нив, да престанат да се однесуваат негативистички кон постоењето на Македонија и на македонскиот народ и да запрат со политиките кои што се својствени во кујните во Софија и во Атина. Последната средба со медиумите која што имавте беше под наслов да го спречиме уништувањето на Македонија и на македонскиот идентитет, бидејќи како група интелектуалци во рамките на Македонски манифест сте согледале дека целта на проектот кој што го води меѓународната заедница е менување на македонскиот идентитет преку преименување. Кога вака храбро ќе се покажат работите, а не во некоја дипломатска завијана форма, значи ли дека е дојден нож до коска? Точно така во нашето обраќање последно, кое беше поврзано со најавената и фала Богу отложена, но не, обратете внимание, но не отменета конференција за ревизија на рамковниот договор, по тој повод беше нашата пресконференција. Тогаш навистина ние во нашето обраќање, кое го дадохме и до медиумите, нали, велиме дека ножот е до коска. Сега, значи, зашо тоа, значи, велите тоа, значи, групата и тоа која се оставаме поединците, нали, тоа било храбро. Видите сега, значи, секој од групата, значи, аз можам за себе нема да зборам, ке зборам за колегите, секој од нив, значи, тоа е докажан професионалист во својата област, ама докажан, навистина докажан, еден од најдобрите, нали, во својата област. Сега, тој се чувства свободно.
свободен. Значи ние се чувстваме свободни во тая работа, пошо ние нема шо да докажуваме. Ние, аз секогаш сум викал и како цело викаме, значи ние немаме политически амбиции, пошо амбициите сме си ги реализирали во своята, остварили во своята област, но ние како македонски граѓани, ние имаме политички претензии, претензии кон државните институции кои сме ги избрали. Значи, и кои и во нормална состојба тие мора да штитат значи македонскиот народ и идентитет, а сега состојбата за жал не е нормална. Состојбата оди се по-лошо. Значи, знаете се кој дневно и то е, сега ние во тој момент ние не мислиме значи немаме намера и не молчиме. И не мора да биде. Даже тоа што ние кажахме и пред меню, тоа е само почетокот. Значи, ние нема да бидеме само со декларации, со ставови и тоа. Значи, тука мора да се знае дека алтернативата е ептен јасна. Значи, на Македонија, тоа пред две години и пола пред македонската јавност го најавихме, дека се ближи крајот на обезличувањето на македонскиот народ и на уништувањето на македонската држава. А тоа што го кажахме пред две години и пола, веќе гледаме се остварува преку тие, значи, тие проекти за федерализација. Даже би кажал уште по-лошо. Не даже за федерализација, туку за уништување на државата, пошто федерализација што значи? Федерализација значи поделба мегу албанци и македонци. Добро, ама да наметниш македонски, албанскиот јазик, значи како службен јазик во цела Македонија. Значи бюджет, избор на председател или премиер албанец, тоа веќе значи даже не е федерализација, тоа е значи означува малцинството кај го нема никаде во светот, малцинството да владее над мнозинството. Така што тука навистина нема и нема притисок на странци, и нема притисок на некој кој би ни значи некој кој би ни значи направил така да ни замолчи. Ние може да бидеме замолчени само ако бидеме мртви. Сега тоа е уште повеќе, видите, сега тоа не се значи не се голи зборови, не се тоа, пошто ние сме реализирани. Можем, ако имаме уште години живот, ќе реализираме уште нешто, но ние и сега сме реализирани. Така што ние нема што да губиме. Значи и тоа. Велите дека македонскиот народ не може да биде жртва ниту на меѓународни уривачки притисоци, да, ниту на поединечни политичари, да, ниту на партиски групации незаинтересирани за неговата судбина, затоа што македонскиот народ со своето име, идентитет, јазик и традиции постоел и кога немало политички партии. Прашањето ми е, кога овие ваши ставови преку македонскиот манифест се искажани до јавноста, напоменав дека се адресирани лично до европски институции, до амбасадори со име и презиме, имате ли добиено досега одговор на тие писма кои ги адресирате токму до овие лица? Добивате ли некаков повратен одговор од сето тоа? Така, повратен одговор до сега не сме добили, независно дека ние кога ги праќаме до тоа, значи ги праќаме соответно кога се до тоа, значи до англичани, но англиски, кога збориме, нали, примерно за некој, нали, примерно до Меркел, нали, Ангела Меркел, тоа беше на германски јазик, нали, така што на јазикот на соответниот тоа, независно дека, нали, меѓународен јазик се води англискиот, но ние, значи, нас не е проблем, ние ги праќаме на соответните јазици. Нали, проблемот е тоа, дека, значи, одговор нема. Ама, видите, и тоа е нормално, да нема одговор, пошто тие сега, значи, тие ставови, кои ги, значи, кои ги изнесуваме, кои тоа, тие, значи, тие не можат, та, значи, тие не са лага, кога велиме дека овој, нали, еден или друг прави тоа, на штета на државата, тоа не е лага. Така што, но ние, значи, истовремено, тие обраќање со и кон европските институции и кој е и американски институции, амбасадори и така натаму, но истовремено и кам нашите државни институции. Пошо сега знаете дека, значи, ако ти немаш самопочит, тоа станува збори за поединци, па станува збори за народ и за држава. Ако немаш самопочит, па не можеш да бараш некој да те почитува.
Нали? Така що за това ние обявихме и кога е за тази международна конференция и за това е, фала Богу, сега значи слушваме дека това, дека значи ставовете, владеачката партия, дека нема да прифати, нали, то. И, тия, значи, договори так. Значи, ние шо сакаме? Ние сакаме по-малко, по-малко пропаганда, по-малко ветувания от типот. Нема да допуштиме, нема да направиме това. По-малко ветувания не допущайте. Това, значи, така шо, то е практично. Ние, секогаш ни е недостасово това, значи, гласност и действие. И затова или ние нямаме акции, тук имаме задоцните реакции. Това е проблемът. Значи, ние чекаме. Чекаме некои нещо да се обида, да ни наметне или това, па по това да реагираме. Значи, целта е друго. Ние мора да се избориме. Ние мора да кажеме нашият став. Кучително е сега за се, како и за емигрантите. И за тоа. Па зашо чекахме, нали, сега тие да подигнат огради и други, тоа, па ние нашите да се поти. Ние от почетокът мораше да кажем. Не да чекаме како ќе отлучи Европа. Како ќе отлучи утрената. Не како ќе отлучи. Тие са на нашата граница, не ли так? Е, кога са на границата, ти отлучваш и кажеш, и аз отлучих така и така. И ви, значи, ви доедам до, ви давам информация. Не барам, значи не прашам, не молам, не това. Ви давам информация дека ќе направам тоа и тоа. Ама како? Така, како суверен на земја. Така. Ете тоа. Ете тоа ни недостасува. За да, за да стигне до тамо, еве сега, тој улеснувачот, белгискиот, нали, кој вика, па вика, значи, македонскиот менталитет не одговара на европскиот, па затоа не може да се прифати, значи, закон, нали, модел на закон за медиуми, каково тоа. Па, чекайте сега, нормално е. Ако на вас некој ви каже так, па вие одма ќе го пратите кај му е потребно местото. А добро, а тука станува збор, значи, за уриване достоинството, не само на една фела, не само на тоа, на новинарите македонски, тука и на државата. Па одма ќе оди со некој авион и така ќе го и пратиш. За тоа станува збор. И ние тоа бараме от политичарите. Това бараме. Значи, цврст това. Не е да се разфърваш, да правиш, нали, во медиуми, нали, во това. Просто от лука. Не ме почитуваш, ме навредуваш, айде с Богом. Ето това е проблемът. Има още много теми, прашања на кои што може да се разговара со вас, навистина интересни искажувања, интересни анализи, како од историски, така и од дневнополитички аспект што се вели. Ви благодарам што бевте гостин во емисијата Македонски корени. Еве еден час разговараме малку ретроспективно во вашата професионална кариера, малку за националните права на македонското малцинство во соседните земји и вашите активности кои што ете јавноста во последно време ги следи околу групата Македонски манифест. Ви посакувам и понатам успех во вашата работа, а сите нови публикации и дела Радио Роса ќе ги следи и редовно ќе ги афирмира и презентира пред слушателската публика. Ви благодарам, исто и за мене беше чест, уште повеќе, јас секогаш и кога бев во културно-информативен центар на Република Македонија во Софија, секогаш сам велел дека, значи, и со почит кон македонските новинари, пошо македонските новинари. Значи, тоа е не само како велат таму од четврта или не знам која сила, а значи, вистинското новинарство за мене е прва сила. Прва сила, пошо таа дава информации, дава можност на целиот народ да отлучува. Така што секогаш сум бил со голема почит кон македонското новинарство. Благодарам. Благодариме. Почитувани слушатели, тука е крајот и на овој наш денешен разговор во рамките на емисијата Македонски корени. Наш денешен гостин беше господин Стефан Влахов Мицов, универзитетски професор, активист за човекови права, голем публицист со преку 20 објавени книги, пред се посветени за македонското прашање. Само да ве подсетиме дека репризното издание на оваа емисија е во понеделник од 17 часот на брановите на Радио Роса, или пак можете исто така да чујате емисијата преку веб страната на Радио Роса, radiorosa.com.mk, секаден и светот каде што допира сигналот на ова радио.
ќе можете да ги проследите нашите емисии и останати содржини. Ви благодарам уште еднаш на вниманието. Јас сум Мишко Талески. Техничката реализација и овој пат беше во рацете на Анастази Симоновски Фиш. До слушање до наредната емисија. Македонски корени. Поддржано од Македон Бетон. Благословено е царството на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во сите векови. Амин. Господе, премили Боже, кој си на небото, ги гледаш ли макиве наши македонски? Го слушаш ли плачот на нашиве мајки, татковци, браќа, сестри и децава наши за чедата загинати за Македонија? Со илјадници години крвариме, раните живи на неродените чеда им ги оставаме. Господе, ти единствен кој што си на небото, само ти ја гледаш нашава мајка, на четири страни распната како Синот Божји. Каде и да појдеш, на гроб газиш и од коски се сопнуваш. Господе, прекажи ни сега, кажи ни ја вистината, нам и на светот, зошто Свети Никола Насон ми дојде и ми рече: и јас сум од земјата на љубовта и добрината, и јас сум македонец. И јас проронив крвава солза во котелот на болката наша. Но вистината кај се вишниоте. Прашај го него и ќе ти ја каже. Затоа што дојдено е времето наше македонско. Господе, само ти знаеш дека постојат две вистини, но само една е правината. Илјадници книги по целиот свет со седиве наши поделија, со лажна историја и искривена вистина за Македонија. Господе, само ти ја знаеш нашата правина вистинска. Кои сме, од каде сме и зошто македонци сме? И на свети апостол Павле Насон му се јави македонец и му рече: дојди во Македонија и помогни ни. И свети апостол Павле ја послуша молитвата. И најпрво кај нас македонците дојде. И сега овде, 2000 години само во тебе веруваме. И во 2000 цркви и манастири се молиме. И од вечноста тебе те чекаме. Веќе и не паметам, но знам, јас, Македон од Говрлево, 8000 години сам со Бога сум. И пред најголемиот крст на светот се молам. Ти, единствен Господе, премили Боже кој си на небото, послушај ја молитвава наша, дојди во Армагедон, подај ни рака и кажи ја вистината за злото и добрината, нам и на целиот свет, затоа што крв во нас веќе не остана, за големата мајка Македонија. Божји благослов за вас, македонци мои. Илјадници години чекам да ме повикате. Од секогаш со вас, од вечноста, јас сега доаѓам. Јас веќе сум меѓу вас, зашто овде не постои ниту време, ниту простор. Овде кај мене времето мирува, но кај вас долу времето сега е дојдено. Да ви објаснам. Вашата мајка земја со три раси ја населив: бела, жолта и црна. На вас македонците, потомците на Македон, дел од рајот ви дадов. И од кај вас започнато се до Јапонското море. Сите бели луѓе, ваши браќа се, и сите преселби од кај вас кон север започнаа. Кокино, Породин, Радобор, Ангелци, Барутница, Говрлево.
каде и да копнете, вистината ќе ја најдете. Кој сте, зошто сте и од каде сте? Зли ѓаволски души, вистината со илјадници години ја прикриваа и светот го лажеа. Колку ли само страдавте и низ какви маки поминавте, затоа што јас искушенија ви праќав, но вие верни ми останавте. Чеда мои, деца на сонцето и цветето, благословени со радоста, љубовта и добрината, илјадници години цареви ви праќам, вие на сите ги раздавате, за вас не оставате. Колку ли цареви овде со мене се и колку ли македонци се, толку звезди на небото се и песок во морето е. Нека пеат сите ангели за сите кои со мене се, кои за љубов за Македонија животот за вечност го заменија и царството овде со мене го споделија. И веќе пеат сите ангели за сите вас кои Божјата слава ја разбравте, за сите вас на кој дел од рајот ви дадов, за сите вас на кој љубов и мир ви подарив, за сите вас кои ме чекавте и дочекавте. Еве, јас сега во Македонија доаѓам, јас сум сега меѓу вас да ви ја кажам вистинската вистина која кај вас под земја е. Гробот на Александар, царот македонски да ви го отворам и целиот свет на поклонение да ви го донесам. Колку ли многу македонски гробови има уште да ви отворам, затоа што душите кај мене за вистината копнеат. Сакајте ги вашите најголеми непријатели, затоа што тие јас ви ги пратив најмногу да ви помогнат. Вистината за Македонија и за вас, македонците, светот да ја дознае, оти бевте први меѓу првите, најдостојни меѓу достојните. Сега е времето македонско дојдено. Целиот свет вистината да ја спознае, да види дека чест и благослове да си македонец, потомок на Македон и син на Богот на Вселената. Деца мои, благословени и вечни бидете ми. Овде каде што царува сонцето и цветето, нека биде вечна радоста, љубовта и добрината. Меѓу вас јас сега сум благороден во вечна Македонија. Важено. Амин. Македонски корени. Македонски корени. Македонски корени.